За само неколку дена, три потврдени случаи на сезонски грип инфлуенца А во Битола кај деца, информираат педијатрите. Изолиравме три деца досега и со грип. Значи, има почеток на грип. Три деца не се ништо многу, меѓутоа е изолиран, микробиолошки е изолиран со бриз од нос и докажен е инфлуенца тип А. Многу мал број е, не значи дека е тоа некоја епидемија, ништо не е. Како ќе се одвива понатаму, не знаеме. Имајќи во предвид дека инфекциите, бактериите, вирусите се развиваат во услови на ладно време, за само неколку дена по почнувањето на второто полугодие, амбулантите пренатрупани со болни. Во оваа последната недела имаме неколку многу мали бебиња кои што имат пневмонии, воспаление на белите дробови, и кои што се примени, хоспитализирани во болница и се лечат. Баш само денес две испративме. Имаме и тро поголемки, ама не е кај возрастните, кај школските, не, немаме забележено таков случај. Помладата популација, посебно децата кои се со послаб имунитет, се први на удар откако зимата конечно дојде и кај нас. Лекарите препорачуваат да се следи општата состојба, но доколку неколку дена детето има висока температура над 39 степени, има намален апетит, кашла и му тече носот, тогаш е време да се побара лекарска помош. Во спротивно, чајот, овошјето ви се предлог за спречување настинки и други инфекции.